Меѓу другото, сакам да кажам дека и при спроведувањето на програмата за контрола на квалитетот на мелено месо и месни производи, кај пет оператори производители во Република Македонија, утврдено е дека при производството на мелено месо и обликувано мелено месо, покрај декларираното, овај, говедско или свинско месо, користеле и живинско месо кое што воопшто не е дозволено според правилник, сегашниот правилник за мелено месо и производи од мелено месо и трајни и полутрајни производи. Со ова сакам операторите, да наведам дека операторите, тие пет оператори се казнети соодветно во висина од 5000 евра и за одговорното лице кај операторот 1700 евра. Сакам да наведам дека агенцијата продолжува и да работи во интерес на граѓаните и заштитата, значи и заштита на правата на потрошувачите.